Не можеме ние да створиме доверба кај институциите, ако институциите се базирани само на политички наредби. Треба институциите да работат, а ако не сработиле, да се идентификува дека не сработиле и да се казнат, а не да се ставаат во политичка функција институциите. Во моментов недовербата кај институциите е следна. Доаѓа ВМРО, ги апси сите од СДС. Или, ако не си од ВМРО, ќе те казнат. Без разлика дали си ти независен, неопределен, неутрален, не гласаш. Исто и со СДСМ. Ние треба, како општество, да ги оставиме и да си тераат. ВМРО, СДС тоа да не гледаат, Професионализм треба да не се јавува министерот ова, остајте ги. Значи да тераат кој што треба. А ако згрешат и не постапат или постапат спротивно, службите во институциите треба да се повикаат на одговорност и да се казнат. Треба да ги повика политичкото раководство на одговорност. Ние, мислам на ние што имаме јавни, да речам, професии, новинари, медиуми, политичари и така натака. Не смееме ние, на пример, како медиуми да вршиме притисок врз судот, обвинителството или било која друга институција. Ние можеме да бараме факти, ние можеме да бараме информации, ние можеме да носиме наши констатации и заклучоци, но никако да се врши притисок врз било кој да одлучи во некоја насока. Тоа не смеат да го прават ни институциите, ни политичарите. Никој не треба да го